Актери од 9 представено и исто толку театри и културни центри од земјава и странство ќе конкурираат за наградата за најдобро актерско остварување што се доделува на фестивалот за камерен театар кој вечерва почнува во Струмица. Фестивалот ќе трае до 13 септември, на кој вкупно 25 актери ќе се докажуваат со своите улоги да станат 30-тиот лауреат на фестивалот кој негува камерни представи со мал број посетители. Директорот Ване Ристов тврди дека годинава фестивалот има одлична програма. И покрај сите кризни мерки кои ги имаме, годинава ќе имаме богата програма, 9 представи во конкуренција и една представа вон конкуренција. Тоа ќе биде балетска представа за затворањето. Ќе гостуваат театри од Битола, од Прилеп, од Скопје театар комедија, од Велес театарот, ќе имаме независни продукции неколку. Гостување ќе имаме од Бугарија, Враца, од Косово и секако една представа копродукцијска Македонски народен театар и театар Сартар од Сараево. Се надевам дека програмата ќе биде богата и сладокусците ќе уживаат во театарските представи. ФКТ Ристо Шишков годинава чини околу 1.300.000 денари. Од Министерството за култура за 50% се скратени парите и добија само 750.000. 600.000 денари додели општината од каде се очекуваат дополнителни средства. Наградата за најдобриот актер со неговата игра чини 1.500 евра со златен медаљон со ликот на бардот на македонското глумиште Ристо Шишков. Лауреатот минато годишен Звезда Ангеловска, Петар Арсовски ќе биде еминентен македонски актер и Нико Гошич од Словенија. Тие се тројцата кои ќе одлучуваат за годинашнава награда за високо акторско остварување Ристо Шишков. Повеќе од 25, така некако броевме, не знам точниот број, меѓутоа повеќе од 25 актери ќе бидат на даските кои живот значат и ќе се борат за наградата. Во рамките на фестивалот ќе има изложба на фотографии од сите досегашни лауреати од авторот Срешко Гунчев, но и промоција на интеркултурна комуникација на танцовите идентитети од ќерката на Ристо Шишков, Јована Шишкова Медаровска.